Продолжува организацијата на хуманитарни акции во Прилеп за настраданите од поплавените подрачја. Пред Центарот за култура „Марко Цепенков“, навивачкиот клуб „Мајмуни“, заедно со фудбалерите од фудбалскиот клуб „Победа“, денеска собираа донации кои првенствено се однесуваат на средства кои во моментов им се најпотребни на жителите од поплавите во Скопје и околните места. Вака, акцијата траи од денеска од 10 часот до 18 часот до попладне. Задоволително се одвива акцијата, граѓаните тука не гледа, се приклучува, исто така ги поканивме нашите членови да дојдат да не посета. Ни се приклучија и фудбалерите од „Победа“, претежно луѓето носат намирници за лична хигиена, претежно вода се носи, некои носат и, да речем, добро зачувани алишта. И сето ние ќе го, значи, како што кажав, ќе го собереме и ќе го однесеме со сопствен превоз во Скопје. Па еве, денеска, како што гледате, по иницијатива на навивачката група на „Мајмуни“, правиме хуманитарна акција, односно тие прават хуманитарна акција. Ние како фудбалски клуб „Победа“ се вклучивме да помогнеме колку можеме. Се знае дека нашата помош е скромна, али еве апел до сите граѓани на градот Прилеп и на цела прилепска околија, колку можат да помогнат, да се помогни на настраданите од поплавите што се случија во Скопје. Денешната хуманитарна акција, која се состоеше од вода за пиење, конзервирана храна, облека, храна за бебиња и слично, ќе биде лично доставена од страна на навивачите на прилепскиот клуб. Имено оттаму, како и од фудбалскиот клуб „Победа“ од Прилеп, апелираат до сите хумани луѓе да се приклучат кон овие организирани хумани активности, се со цел што поскоро да им се помогне на настраданите од поплавените подрачја.